Мислам дека не е сѐ црно, и мислам дека може да се земат други истражувања кои што покажуваат една малку поинаква слика. А таа слика е дека зголемен е бројот на луѓе кои што кажале не на корупција во минатата година. Тој број е над 100.000 луѓе кои што биле на еден или на друг начин притиснати од корупција, им било покажано од страна на претставници на институциите, од шалтер па нагоре, дека се очекува од граѓаните пари, подарок или противуслуга, за да добијат тоа што им следува. Меѓутоа, повеќе од 100.000 граѓани кажале не на корупцијата и тоа е нешто што охрабрува и кое што покажува дека доколку ние разбереме дека постојат голем број на граѓани кои што ни се содружници во борбата против корупција, заедно може да се каже не и да се спротивставиме против корупција, без разлика дали во моментот гледаме или не гледаме начин каде тоа да го пријавиме. На крајот на денот секогаш постојат медиумите на кои што може да им се пријави случај за корупција. Така што дури и граѓаните кои што не веруваат на институциите може да најдат свој сојузник во медиумите.